Управата за јавни приходи очекува до 15 март, кога е крајниот рок, над 400.000 граѓани да поднесат годишна даночна пријава. Според информациите од Управата, заклучно со 13 февруари, 51.616 граѓани ја исполниле својата даночна обврска. Апелираат граѓаните да не ги чекаат последните денови со цел да се избегнат метежите на даночните шалтери. Годишна даночна пријава поднесуваат граѓаните кои во изминатата 2016 година, освен плата или пензија или приход од земјоделска самостојна дејност, оствариле и други дополнителни приходи. Од поднесените пријави најмногу се во Штип, и тоа над 13.000. Од нив најголемиот дел се писмени, а 251 пријава се поднесени по електронски пат. Граѓанин кој е од друг град, но работи, живее или студира, односно е со привремен престој во Скопје, даночна пријава може да поднесе и во контакт центарот на Управата за јавни приходи. Новата локација е во зградата на Регионалната дирекција во Скопје. Годишна даночна пријава може да се поднесе и по пошта на адресата на надлежната регионална дирекција на Управата за јавни приходи или електронски, доколку обврзникот е регистриран корисник на системот е-даноци.